Бугарија нема да става вето на патот кон првата меѓувладина конференција на Македонија со ЕУ, вели екс-бугарскиот председател Росен Плевнелиев во интервју за телевизија 24. По бугарските пораки со заканувачки тонови од страна на вице-премиерот Каракачанов и европратеникот Ковачев, Плевнелиев, председател до 2017 година на Бугарија и екс-министер во владата на премиерот Бојко Борисов, ја смирува топката. Аз мисля, че няма да се случи. Јас мислам дека тоа нема да се случи. Бугарија секогаш ја поддржувала Република Северна Македонија на незиниот пат кон мирен, демократски и европски просперитет. Агендата на Софија, кога Бугарија беше председавач со Унијата, готвори патот на земјите од Западен Балкан кон Европската Унија. Бугарија прва ја призна Македонија. Ние сме братски народ. Некои политичари може да зборуваат како ќе решат, но вистината е дека Бугарија е голем адвокат на соседите. Ние сакаме просперитет, а тоа е возможно само со влез во Европската Унија. Плевнелиев, иако за ТВ24 најавува дека Македонија нема да се соочи со блокада од Софија во декември, сепак потенцира дека прашањето со Делчев мора да се реши. Во меѓувреме денеска се огласи и председателот на бугарскиот тим од Комисијата за историски прашања Ангел Димитров. Тој за бугарското национално радио изјави дека нерешеното прашање меѓу Македонија и Бугарија не е само билатерален спор, туку и европски. Димитров ги повика членовите на македонскиот тим правилно и обективно да ја информираат политичката елита во Македонија за работата на комисијата. Само со правилна анализа можеме да стапнеме на солидна основа и да ја вратиме врската на крајна близкост, која во секој случај постои во семејните односи на многу луѓе од двете страни на границата. Димитров ја оправдува и позицијата на Каракачанов, велејќи дека го разбира поради тоа што е и лидер на ВМРО, а во Македонија според него постои истоимена партија која не го користи историскиот кредит од името. Изминатата недела Каракачанов за телевизија 24 изјави дека Македонија е неправедна кон Бугарија и дека официјална Софија ќе ја блокира првата меѓувладина конференција со ЕУ ако заедничката комисија на историчари не постигне согласност. Вчера во Брисел се одржа и вториот дел од дискусиите за преговарачката рамка на Македонија, но детали за тоа дали и колку официјална Софија приговарала нема.